Истокот ќе добие мапа со потенцијали за рурален туризам. Станува збор за регистар кој точно треба да ги покаже местата во регионот кои имаат потенцијал да се развиваат и промовираат во оваа насока. Од една страна, ова ќе помогне во понатамошниот локален економски развој, а од друга ќе се заштитат и одржуваат природните богатства на регионот. Се прави карта со потенцијали и се мапираат зони. Затоа што целиот регион сите викаме има, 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 но точно да видиме кај се тие зони, кај се тие полови за развој, места населени кои што треба да го тргнат развојот на руралниот туризам, и руралниот туризам е една општа категорија. Кои се активностите кои што во таквите места се најпогодни да се развиваат? Во регистарот неизоставен дел ќе бидат веќе споменуваните природни богатства на Истокот, чиј потенцијал многу малку е искористен. Лесновскиот дел, Зрново со Зрновска река, навистина преубав простор за рекреација, за активен одмор и така натаму. Беровското подрачје, подрачјето на Голак, Плачковица и така натаму, каде што имаме и преубави пештери, каде што имаме навистина интересни кањони, ние баш пред некое време бевме во посета на кањонот Камник и така, кој што е навистина фасцинантен простор, кој што е на само 20 километри од Штип овдека и така натаму. Сите тие подрачја имаат уникатни и многу фини можности за развој. Самиот регистар само по себе не значи и развој на оваа туристичка гранка, но е водич за секој оној кој сака да инвестира. Тоа е букварот за оној кој што ќе развива да чита, затоа што локалните жители се запознаени со тоа, не се тоа само жители, тоа се луѓе кои што се активни во развојот на овој плански регион, а нивната вклученост ќе ни даде да го знаат тие, да ги знаат сите активности и да веруваат во тој. Значи, не сакаме ние некој да донесе тука решение и да рече: „Еве ви го решението за развој, имплементирај го.“ Него тука довербата нема. Изработката на регистарот е дел од поголем проект, иновативни решенија за подобар пристап до услуги на локално ниво, кој се имплементира од страна на UNDP и Министерството за локална самоуправа.